На 27 декември, четврток, со почеток во 14 часот, во големата сала на Општина Велес, ќе се одржи традиционална новогодишна свеченост на која ќе бидат доделени стипендиите на талентираните ученици и студенти, наградата за најдобар општински службеник, наградата за најдобар полицаец, најдобар пожарникар и најхуман велешанец во 2018 година. Потоа ќе бидат доделени и јубилејните награди за административните службеници, како и наградите што компанијата Нулта отпад веќе традиционално ги доделува за најуспешните училишта во собирање на отпад што може да се рециклира. На свеченоста ќе бидат доделени и наградите за најдобра новогодишна илуминација во три категории: најубаво уреден осветлен излог, најубаво уреден осветлен објект или двор и најубаво уредена осветлена тераса. Наградата е во паричен износ од 15.000 денари за секоја категорија. Конкурсот ќе заврши денеска попладне. Во чест на наградените ќе настапи маестро на виолина Зоран Џорлев заедно со дуо Долче.